Хей, Пандамониум радио шоу број 42. Здраво и добро дојдовте во уште едно издание на нашиот подкаст. Јас сум Дарко Ари Скреч. Ова до мене е мојот човек Трајче и Кейт Activity. Здраво Трајче. Здраво Дарко, здраво Пандамониум радио екипо, се надам дека сте добро. Дарко, топка не е за џабе, ја држиме овде со причина. Ја ќе излажам ако кажам дека сум NFL афишионадо, ти на другата страна си. Тоа е поише дресови, дуксери, секаква мемораблија околу спортот. Тоа беше The Talk of the Town, буквално онака на интернетот, или беше Кање, или беше Суперболот. Ама ние ќе се задржиме на Суперболот, мислам, бидејќи тоа не е многу побитно, тоа е поише поврзано со музика. Така да кажи ми прво, сакам да направиме, бидејќи ја не знам, ја сваќам играта, ама технички не можам да ја објаснам. Ако сакаш дај не еден брз рикеп онака за луѓето што гледаат, дај го своето видување на утакмицата, дали тебе ти се свиѓаше и како е на пример од претходните, како се споредува со претходните Суперболс и све тоа. Гледај, мене како прво ми беше многу релаксирано за гледање, дека Чифс ми изгубија у полуфинале. Да. Значи не се замарав уопште, од кој изгубија они претходната недела. Реков као добро, више не се замарам, а секоја година се викам нема да се замарам и кога дое зима, кога дое пред плейоф, за време на плейоф, сакал некел се замарам, ги гледам оние аналитичарите, ја следам играта цело време, многу интересно дека сезоната трае многу кратко, трае само 4-5 месеци. Почнува таму негде септември, трае до февруари и тој период околу декември више се заоштруваат работите и тогаш најчесто се уфрлам ја поише да гледам. Плюс е многу добар брат дека има утакмици у недела најчесто и недела е многу добар ден за после викенд онака да NFL Sundays. Да, NFL Sunday да пуштиш да гледаш, ја гледам до 5 сабајле и баш ми е добро за после викенд да се заврши така. Така да ќе ти кажам дека овој Супербол го гледав без замарање за разлика од претходните два. Утакмицата беше добра, немаше некој ептен вау потези, али имаше добри моменти, беше изедначена скоро до крај. Ќе бидам искрен, тие што малце пратат, ја мислам дека Бенгалс не ни требаше да бидат таму, немаат квалитет, млади се. Шарадо Шиме Бова кажа дека ова беше утакмица ко All Stars versus Rising Stars, дека едниот тим има супер звезди, сите се повеќето се стаблирани, добри, големи играчи. Од друга страна, другиот тим Бенгалс се многу млади, така да Лос Анџелес Ремс победија. Мислам дека многу очекувано, маркетиншки многу добро и за NFL, и за целата лига, и за целиот Лос Анџелес и Калифорнија општо, дека за тие што не знаат, Лос Анџелес Ремс почна од лани да играат на најновиот стадион во Лос Анџелес, SoFi Stadium, мора да го проверите тоа и на YouTube да видите како изгледа тоа чудо. Стадионот беше феноменален. Стадионот е страшно модерен, голем, ненормално добар, интересен, таму ќе има настани и од друг тип, не само NFL. Мора да ја проверите таа арена, така да мислам дека општо беше многу добро, плюс Лос Анџелес Ремс имаат некои од најголемите звезди во NFL лигата, пред се OBJ. Да, Одел Бекам. Одел Бекам Джуниор. Знаеме дека рапериве сите, Кање се пофали дека OBJ му ги фрлил ракавиците пред утакмицата. Уште пред утакмица. Знаеме Дрейк дека стави милиони на OBJ. Зошто е Дрейк коцкар, брат? Некој нека ми го објасни тоа, брат. Зошто се коцка? И од кај е тој и флекс да ставаш на Инстаграм колку пари се ставил, брат? Floor seats, deep pockets 6, брат. Не знам. Чудно, ама нема врска. Ќе се вратиме на утакмицата. Така да не, тоа е тоа. Мислам беше интересно до крај. Имаше некои контроверзни одлуки на крај, али мислам дека Ремс заслужија да победат. Ја лично имам гледано NFL многу како мал, како помлад. Уште од мали како деца игравме у Коменски, игравме флег фудбал и такви работи, али на време престанав да гледам. Немав толку време, се фокусирав, гледав поише фудбал, гледав поише NBA. Али пред 4-5 години се вратив повторно да гледам, ми стана интересно баш поради Чифс, бидејќи игра многу атрактивно и многу брзо, Патрик Махомс тука и Лос Анџелес Ремс, пред се поради нивниот тренер Шон Маквей, кој игра многу интересно, брат. Има многу трикови, има многу така неконвенционални, тренерот е многу млад, има само 36 години и донесе голема свежина во лигата за разлика од оние дека најчесто во NFL се многу постари тренери, како 60-70 годишни. Овој е помлад и носи малце поинаква енергија, малце така поинтересно, по-неконвенционално, по-флеши. И баш поради Ремс и Чифс се вратив да гледам NFL последниве 5 години активно и мило ми е дека освоија и се надам дека следна година Чифс пак играат плейоф, играат полуфинале, финале и Супербол и
ќе освојат нешто. Може да следна година и ја ќе научам онака од технички аспект да ги сваќам стварите и акции и све, Да, треба. може да гледаме Абе, заедно. збориме брат да изгледаме 2-3 утакмици Да. и видиш више сите правила ќе ти Сигурен стане сум, јасно, да. сега после дали ќе те биде интересно или не. Не, ко спорт е атрактивен, интересен ми е брат, ама не можам да го сконтам онака бидејќи сам на пример би го пуштил. Не можам да ги сконтам акциите, не сваќам што се дешава, ги знам правилата од како плюс минус, ама има моменти кога што се викам, окей, сега што се дешава овде брат? Као Зашто е ова да? Да. А од друга страна, правеше со кој гледаше? У смисла као Супербол има нели Супербол спред се собираат дома храна едно друго. Да. Таква беше Ние атмосферата. фамилиарно гледаме дома. Тоа е тоа. Со брат. татко ми и брат ми. Лани бев многу возбуден дека нели беше карантин, немавме што да правиме. Нешто ми беше по 2 недели после роденденот или една недела после роденденот, не се ни сеќавам, онака и лани спремив и јадење и се гледавме, али многу се разочарав дека лани Чифс изгубија многу лошо од Темпа Бей Баканиерс и оваа година баш поради тоа се викам ајде не се замарам ништо, земавме нешто пуканки, земавме нешто за јадење Лаво. и се изгледавме, али многу убаво NFL Sunday. Топ. Кога гледаш без замарање многу боле и имаше добра утакмица, Апсолутно. така да тоа е тоа. Они го викаат ова Super Bowl Week, Super Bowl Week беше преходната недела, Super Bowl Monday, ние сме денеска вторник, Tuesday, Јоп. али убаво кажа, тоа се збори по интернетот, тоа беше темата на денот. Дали го гледаше Super Bowl halftime настапот? Јас заради тоа и се ставив буквално онака. Не ја ни гледав уживо, буквално се ставив, чекав да почне halftime перформансот, пошто кој секоја година онака секаде монументален. Не знам зошто е тоа така. Многу е интересно дека на толкав стадион пред толку луѓе и као вклучени се милиони и милиони луѓе. Не знам, интересно е, секад многу пари се вложуваат у тоа и си викаш, ајде да видиме. И годинава многу ми изненаде дека се деси тоа што се случи за луѓе што не знаат, настапува. Кој не знае бе брат? Да, уствари кој не знае, да. Тоа би било многу погрешно. Сигурен сум дека си да знаат дури и луѓе како другар Аце сега ми пише, буквално ми вика дали го гледаше вчера, викам како не ни знаев дека ти ги пратиш овие ствари, ми викам ме врати у време. Сигурно знаат дека имало настап, а после ќе збориме можеби не знаат некои од песните таму. Што е друга тема што ќе ја внасиме малку после. Да, дефинитивно, види. Као ова беше враќање назад, брат. Као лани беше The Weeknd, пред тоа беше Тревис Скот, така беше? Не се сеќавам на Тревис Скот. Јас знам дека беше Бруно Марс пред неколку години. Океј, сум сигурен за Тревис Скот. може би грешам, не е ни битно, но секад биле најголемите звезди онака и сега од тука некаде доаѓа, го најавуваат нешто и си викаш океј, се нели во Лос Анџелес, Тоа е ствари пришата. Калифорнија звезди, најдоброто од Калифорнија. Од каде од хип-хоп музиката, брат. Се разбира. Титани, брат, сите собрани и буквално еден и единствен доктор Дре, кој што на еден начин е со сите поврзан околу, значи не се заџаве тука, ниту еден од артистите кои што настапуваа не се стајани сосема случајно. Сите најблиски соработници, сите негови протежеа, сите се таму на настапот. Он Тоа е беше многу центарот, он беше јадрото на настапот и сите многу убаво се поклопуваат во неговата приказна кон Лос Анџелес и кон неговото работење во хип-хопот повеќе од 30 години. Дефинитивно и да, и тоа баш го имаше сменето лириксот на California Love кај што вели дека 30 години бил во рапот. И види, рап музиката следна година, ако се водиме по таа картата полни 50 години. Така, да. Така да 30 години да се биде во нешто што е 50 години живо, не е мала работа воопшто, така да месив шараут за доктор Дре, бидејќи стварно е монументален момент и огромен шараут за хип-хопот, каде што знаеш како секад велиме дека е израмнет со рок н рол, со дека е у таков хај регард е стаен, у тој хајер брекет, дека рок н рол музиката од сите луѓе интернационално е земена за врховната музика, онака за најглавната, најпознатата, поише од поп музика, брат. Поише е сакана и поише е обожавана, тие златни времења. Еросмит, сите тие, Guns N' Roses, сите тие што се артисти од тоа време, од 70-ти, 80-ти, 90-ти дури. И сега доаѓа хип-хопот и мислам дека со ова, некако и тоа малце уште толку, уште чекор понатаму. Многу ми е мило дека е тоа така. Како ти се свиеше настапот? Феноменален. Имаше некои, у смисла, знаеш како, малце ме нервираше дека беше само цело време беа свртени само на едната страна, на другата не се ни вртеа, тоа го приметив, не знам зашто така. Иако беше стаен на среда,
Не се вртеа на другата Најверојатно страна. мора да има. Сетапот. Да, мора да има, мора да да, беше свртена на некоја страна. Да, пошто и доктор Адреналин таков му беше и сетапот, толи имаше некои дуќани, таков беше целиот ко згради, он беше горе, неговиот мастерборд беше стаен овде код демек е тој у студио, така и станува од столчето, демек го диригира целото шоу. После седна на пијано. Многу интересно, брат. Као тука му е Снуп му е еден од првите соработници, усмисла од неговото Death Row ера. Снуп си го направи своето преискулиран, секат on point и вокални способности. Никад звучи буквално ко од 90-тите години. Сите песни што ги настапи. Од тука искочи онака. Тоа ме фати off guard, брат. Off guard. Исто. Скрос. Fucking 50 Cent, брат. Искочи ко спотот на In The Club. За луѓе што не знаат, види. Пази се. Затоа е добро, затоа такви спотови, конкретно спотот на Секси Марса. Секси Марса таму се појавува обратно на трагата со Кицо. Се појавува, тоа е директно инспирирано од 50 Cent, брат. 50 Cent во In The Club се појавува од озгора во тенктоп, бугарка бела на него, дурек и рапуе, или што и да имаше на глава. И овде е истото тоа. Ко тоа е омаш на спотот на тој легендарен момент. Тоа кој е? In The Club кој е? 2003 значи 2003 албумот Get Rich or Die Trying наполни 19 години пред една недела или две недели. Да. Значи In The Club излегол месец дена два предходно максимум. Така нешто. Значи крај на 2002, почеток на 2003. Луда работа, брат. Луда работа. Брат, сите го знаат тој спот, пред некој ден се пушти дома и баш татко и мајка ми Да. спотот го знаат дека видов, да. баш го зборевме тоа на Origins. Тоа беше една од првите песни која ја дома сум ја тепувал слушање и од Тоа гледање вртеше на на спотови секаде. на MTV. Да. Сум имали на DVD на она спотот бил милион пати пуштен и со тоа долгото интро и со In The Club и како се менуваат сцените и он како се појавува. Са многу беше смешно дека се појави многу поголем него што е на спотот. Нема да го фетшеймуваме 50, ама тоа е. Чуз, тоа е, брат. Нега си Со јаде. врат со се, онака, Да. и јаде и вежба, ту се постар многу. Ја. Беше малци, Години мене си беше, прават мене своето, беше, брат. вау. 50 години има човекот скоро, брат. И беше малци смешно, брат. Смешно е, брат, ама и 50 е таков гуфи е, брат. На крајот на денот престрашен изгледа и онака ќе каже некоја тотална глупост, брат. Гуфи е скроз, као и на Инстаграм мене ми е омилениот, брат. Они Фреди Гибс двајцата омилени, брат. Немаат никакви влакна на јазик, брат. Ти сакаш Зборат се такви и свашта, тролови, брат. да. Он е трол, он е невиден трол. И на тоа се изаснува неговата кариера, брат. Човекот бил своевремено трол невиден на рап сцената, брат. Правил се и свашта. Од тука ќе се вратиме на 50 и на се тоа. Баш сакаме да збориме за тие времења. Од тука се појави Eminem со Forgot About Dre. Исто, легендарна песна, мислам дека и она малце е веќе презасиден бидејќи на секој настап со Dre и со Eminem, таа е првата која што ја настапуваат, ама па од друга страна legendary момент, брат. Тоа е, брат. Требаш и мораше да биде и мило ми е што нема друго, да. Со Ведран баш зборевме кои песни би ги настапиле и од прилика и овие ги кажавме, со оглед на тоа дека не знаевме дека In The Club ќе биде, али знаевме дека мора да иде Next Episode, мора да иде Still Dre, мора да иде Forgot About Dre, Lose Yourself се разбира, таа беше Секако. фикс. Да. И не знаевме сега Snoop што ќе настапи, јас кажав дека California Love ќе се настапи и тоа е на California кратко. Love, да. И тоа беше супер момент. А Snoop не знам што настапи. Snoop настапи со Па вајде со Next Episode, некој со неговиот дел. И вака, не, види, ја кога го видов 50, нешто прво што ми светна у глава беше PIMP, брат. Си реков, ако имаат муда, Не. Snoop и 50 да ја настапат PIMP, викам, тоа ќе биде legendary. Не е онака, правото бе. време и место. Да. Ама не, ме разбираш, ама као за инает на стварите као еве вие PIMP. Ќе збеснев, брат. Уште се сеќавам на спотот, брат. И таму има едно долго интро кај што влага целиот облечен у чинчила и све тоа, со стап, со бастун цел таков направен од лакован, брат. Има многу добри моменти. Mary J. Blige да не ја заборавиме, брат. Исто така, еден многу битен артист од тоа време, посебно од 90-тите, каде што почнува со музика, некои луѓе ќе ја нарачат и R&B Queen, онака кралицата на R&B музиката, и своевремено можеби и била тоа. Единственото нешто што сватив е дека веќе жената е во години и се гледа дека вокалните способности, не знам ти дали го примети тоа, дали така се чувствуваш, ама вокалните способности не ми беа таму. Онака има песни каде што пее премногу предобро и вокалот не беше таму во живо. Се гледа дека беше
Можеше да се види, а и мислам и такво шоу е од таков карактер каде што нема плейбекс, нема ништо. Се гледаше дека вокалите се нивни. Не ми се свиѓаше нејзиниот настап во целост. Не настапот ко сценски настап или туку вокалните способности со тоа што настапи. Ама која песна? Family Affair? Не ја настапи. Не ја знам таа песна што ја настапи искрено, брат. Као се викаше песната, бе, брат? Не ми... Ја ше изумив, брат. Нема ми текне. Како и да, едната ја знаев, другата не ја знаев ни ја. Ма ме разочара, пошто има уште песни, брат. Тоа и вчера, шарауту Владимир, се смеевме со Владимир за тоа. Ми вика, не ја знам која е жена, како не ја знаеш Мери Джей Блайдж која е, брат. Мери Джей Блайдж своевремено си имаше хитови, брат. Ја денес и тоа му го спомнав него. Method Man All I Need со Mary J. Blige. Уште ми онака као топ песна ми е, ме разбираш. Ама ти да чуне All I Need колку е стара, брат. Да, All I Need е 90 и некоја. Да, тоа е old school хит, брат. И тоа баш и звучи на 96-7 онака. Со скречови со све, брат, Ептен Дасти ако да. тој она Wu-Tang стил, брат. Мојот коментар беше тоа, брат. И реално и за мене не е Mary J. Blige некој многу релевантен артист. Не, воопшто. Реално направи му. Искрено не ми припаѓа таму во тој лајнап. Не припаѓа таму во тој лајнап и претпоставувам дека е ставена само поради тоа што е жена, девојка да има да биде привлечно и за мајките што ги гледаат дома, да биде привлечно и за некоја друга демографија, да не биде толку по наводници тврдо и толку длабоко во рапот. Не, во ред, ама знаеш така како? Така гледам тоа. Знаеш како? Од тој аспект па гледам, ама во ред, она прави R&B музика што е поприфатлива и помека, како што кажа. Ама Дре има соработници кои што биле жени од тоа време, брат. Например? Фокси Браун, брат, со неа The Firm, ама Фокси Браун не е ништо приближно што била Мери Джей Блайдж. Фокси Браун е порап него некој од артистите таму што... Да, апсолутно. Настапија, и затоа ти велам дека од аспект на broader audience, за да биде поприфатливо за луѓе, Мери Джей Блайдж ми припаѓа таму. А вака како лајнап да го видам, она ми штрчи, као што бара жена во овде, ме разбираш. Искрено не знам колку соработки имаат со Дре. Може би најверојатно тие песни што ги настапуваше. Па не, она сигурно тој период. На Дре. Да, сигурно има многу продукција на Дре и на Scott Storch од тој период. Сигурен сум, да. Раните 2000-ти. После на крај искочи и Кендрик, феноменален настап, одличен. Зашто е настапи We Gon' Be Alright? Дали мислиш дека види. Ја мислам дека таму падна најмногу атмосферата. Па брат, не е ни песен за атмосфера. Затоа не е ни песен за атмосфера. Сакаше порака да прати? Не знам искрено. Брат, Еминем што направи? Што значи тоа Еминем што направи, брат? Еминем клекна. Не знам добро, дали добро, но тоа нема врска, тоа клекнуваат они до ден денес и играчите и ети на фудбал и сегде и у NBA, не знам сега точно што се дешава, ама тоа малце подзаврши тој трend, ама нема веза, сакам да кажам поглед на настапот. All Right од Кендрик ми е едно од не знам. Да, добро, за тебе To Pimp a Butterfly е таков албум, ти у смисла него ни слушаш, брат, така да. Ама да, кој што велиш, не знам. Вајда сакал, брат. Не можам да се ставам у неговиот ум за да знам што и зошто мислел и која била одлуката што била повлечена да се настапи All Right, ама не знам, имаше голем шифт измеѓу двете песни, пошто прва беше Mad City и после беше All Right. Не знам, тоа се две песни, две многу различни песни со две многу различни енергии, иако зборат за слични ствари, зборат за gang life, зборат за ова. Не знам, звукот е многу поразличен и кој што каже, ама че и таа не беше последната песна, после што следуваше од тоа? Не, ја мислам дека толку тие ги настапи Mad City и All Right. Не, у смисла, тоа беше последната песна на целиот перформанс или не? После тоа се префрли. Мислам дека после се префрли на Eminem, на Lose Yourself и после на Still Dre. Добро, вајде и може би го сметале за некој брейкдаун, малце да спуштат, па после пак да те кренат, пошто ако следува после All Right и Lose Yourself, брат, се губиш и ти, брат. Тоа ми се деси, седиме со Марија буквално легнат во бака и кога полазат и кога буквално ја гледам и само почнувам да ја рапувам, брат. Не се ни сеќам, ти текно и ово го правам само ко некој old head, брат. Ама носталгија, разбираш? Мене тоа ми е, брат. Ако нешто ова ми направи, ме врати и не сум само ја единствениот, тоа многу луѓе, мислам и што ми пишаа и што гледам, носталгичност е, брат. За луѓе кои што се родени во 95-та, 96-та, порано, значи тука некаде, околу 95-та, плюс минус 2-3 години. Не брат, и минус, значи од 87
седма, осма, па навака. Се тоа што слушало хип-хоп и што било над 12 години, брат, од 2002, сите ја знаат песната, брат. И има огромно значење, онака има место посебно кај што ти се ја, брат, колку и да не го слушам Еминем сега, да ми ја пуштиш тракава као Lose Yourself. Да ми ја пуштиш Lose Yourself. Се губам, брат, ќе почнам да ја рапувам, брат, збор до збор, денес ја знам, се уште. Исто, брат. Не постои друга таква трака, брат, ме разбираш? Не постои друга таква трака што можам да ја издвојам, да си кажам, тоа е општо прифатена, брат. Тоа е таму. Значи, тоа што реков, каде што хип-хопот се израмнува со рок, Lose Yourself е меѓу најголемите класици воопшто во музиката. Не зборам само за хип-хоп, не зборам само, значи зборам за ставете го Френк Синатра, ставете го Елвис Присли, ставете ги Нирвана, ставете ги Еросмит, ставете ги Guns N' Roses, Lose Yourself е таму горе, брат. И никој не може да ми каже поинаку, брат. Истото е и со Sing for the Moment. Некој затоа Еминем е толку сакан и толку обожавам, брат. Еминем ние колку ја веќе него ни сакаме Еминем, разбираш? Тоа што го прави е кринџи и онака лошо, ме разбираш, како лоша музика човеков прави. Пошто неговата уметност денес се сведува само на технички рап, онака да израпуваш што може поише syllables у еден. Ајде не е тоа. Да се префрлиме, гледав едно интервју на DJ Academics и баш збореа зашто Eminem фел офна толку јако кога фел офна. И на теориите беше Eminem самиот мислеше дека луѓето го слушаат поради тоа што може да каже многу зборови во еден момент, рапува брзо и слично. Уствари не, да се поврзаме и со Origins. Ние го слушавме Eminem поради нешто друго, брат. Eminem го слушавме поради тоа што кажуваше работите, маваше на начин кој што ниеден друг артист не можеше да допре до тебе. Да. Значи ние, не само ние, публиката општо, најверојатно најголем дел публиката во светот, посебно тие млади тинеџери или дури пред тинеџерска возраст луѓето го слушале поради тоа што им давал некоја енергија, некоја бунтовност, некоја кажуал работи кои сакал да ги каже, кои никој друг рапер не ги кажувал, дали поради тоа што се плашал или поради тоа што не бил во таква ситуација, бидејќи знаеме дека рапот е многу мачо игра, бар порано така беше во 2000-тите, беше тоа уште поизразено. И доаѓа човек кој збори дека има проблеми со мајка му, дека живее у приколка, дека нема пари, тоа е више малце не може повеќе се поистоветува што тоа него со овој збори за коли. Да, ја крши играта онака на пола и си вика чекај, ова ја само го правам, ова никој друг не го прави. Ама и луѓето поради тоа го сака. Кога престана да го прави тоа, кога он стана познат, кога отиде премногу во поп, доби некоја друга клиентела, некоја друга публика која на стара слава, на нешто, им се свиеше тој поп вајб, соработи со Ријана и со некои други ствари. Али кога изгуби таа бунтовна енергија, што е нормално дека изгуби кога остаре, изгуби релевантноста кај нас и кај претходните фанови и кај новите фанови. И мислам дека неговата најака страна е таа бунтовност, тоа безлакна на јазик, рапување. Веќе нема Eminem што да каже, брат, ме разбираш како. Што е нормално, брат. Да, и тоа е сосема во ред. Ја него не хейтам тоа. Кој што кажа. Моментот беше, за мене беше 2004-та, после тоа отиде на хиатус, го немаше до 2009-та, се врати во 2009-та, не ни памтам како се викаш албумот со Beautiful, со тие песни, со Bombs Over Baghdad и као, окей, Beautiful, во ред ми беше уба, ама као таа беше единствената песна од тој албум, брат. После тука нели имаше Relapse, пак заглави на други, но nothing was the same, брат. Тука Eminem веќе мене ми стана као, тоа е, отиде. Битно е, ги имаме стариве песни, ги слушаме, ме разбираш, и тоа веќе прекинав да слушам Eminem. Ама тоа што велиш ти, него во тој момент он ти понуди нешто што не постоеше во рап сферата. Не само во рапот него. Добро, и во поп музиката постоеше до негде, или во таа алтернативна музика постоеше до негде и со панк и со други работи, али он го направи на свој начин. Да. Он ти дава хип-хоп музика што има таков ребел во себе, што ти идеш против се, брат. Тебе ти дава сила, Eminem ти даваше сила за да направиш ствари или да си ги мислиш стварите или некој да резонира со тебе, ти да си ги опразваш ти мислите што ги имаш од тебе, брат. Дека некој друг го мисли ова на глобална сцена, брат, дека ти можеш да не си сам, да. И затоа е тоа што е. И затоа овој Супер Бол перформанс е многу моментален, пошто се тоа што се дешаваше буквално од 97-ма, од 97-ма, 96-та фактички, ако веќе ја сметаме Калифорнија Лав,
до 2001 брат. 2004 веќе со Eminem Show со Lose Yourself. Дека тоа е времето и пак ова и буквално може да се надоврзаме и на тоа што зборевме од Оричен брат. Тоа се времињата ја и ти кога бевме косунгери брат, впивавме се што ќе ни се сервираше брат. Само наше беше само да го изфилтрираме. Ова ни се свиѓа, ова не ни се свиѓа брат. Повеќето работи не се свиѓа. Не се свиѓа дека беше поразлично брат. Ти доаѓа 50 облечено у bulletproof вест, онака со рани целиот набилдан, ти читаш, ти не имаш интернет, брат, читаш во Ти шема и него исписање. такво нешто, дека бил пукан 9 пати, дека преживеал брат. Си викаш што по ја воли да е ова брат, човеков е Господ, ме разбираш? И после читаш уште толку навлагаш, искача In The Club, искача Get Rich or Die Trying, после се дешава G-Unit, така, монументални моменти. Навлечен на G-Unit, само G-Unit слушавме дома бе брат. Нема ништо Сите брат. албуми Lloyd Banks, Тони Ео не имаше некој добар албум, мислам дека имаше само еден. Young Buck исто не беше интересен, али Lloyd Banks, рапер Ripple брат. Underrated. Да не почнам да зборам за тоа. Не, underrated не би рекол, дека не мислам дека треба да е Лирисист, брат. Лирисист, у смисла, панч рапер тако знае да биде. Не рейтам ја ама лиричари, брат. Ама у тоа време, G-Unit тоа што беа, брат, исто беше као не знам, у тоа време постоја Dipset и као се појавува и друг генг од Нью Йорк, брат, што почне да прави комерцијален хип-хоп, брат. И влага ептен ујако у индустријата, брат. Поддржани од 50 Cent, брат, он е фронтменот. И овие тројцава други партали исто прават, брат, и многу се добро прифатени од сите. Почнува тука. Истиот хасал го има ко Jay-Z, брат. Почнува G-Unit Wear, почнува све брат да прави. Многу паметен, многу имаше, тоа беше 2000-ти, беше таков момент каде што се појавува многу јаки струи. Брат, да не забораваме овде и D12, брат. Eminem имаше цел свој бенд, брат. Као цела своја групација на артисти кои што не успеа да просперира на начинот на кој што требаше, на кој што требаше. Да, ама имаше своји моменти, така. Devil's Night имаше еден албум добар во ред. И уште е слушан и обожаван од луѓе, ме разбираш, D12 My Band, брат. My Band, тоа е класика, да. Класика е, ме разбираш. Не можеш некој да не ти ја пушти песна и да не се насмееш на тоа, брат. Да. Од друга страна, тука се, еве, ајде да се вратиме. Така, Snoop Dogg, Death Row ерата, завршува, они се двајцата слободни, брат. Доктор Дре конечно почне да го прави тоа што сака, бидејќи тој искача од NWA, влага у Death Row Records. У Death Row Records се дешава сите тие ствари што се дешаваат со Suge Knight. И со Тупак и со све. И со Тупак и со све. И искача од таму и се затвара дома и искача Хроник, брат. Тоа е, веројатно дека и тоа не сваќаме ние, брат. Ние сме били и мали да го чувствуваме тоа, брат. Тоа е свртот The Turn of the Millennium, брат. Тоа е 1999-та према 2000-та, нов милениум, луѓето биле у паника, не знаеле што. И тоа е вистина, брат. Тоа стварно луѓе да земат да читат, луѓето не знаеле што ќе се дешава после 2000-та, мислеле дека светот ќе пропадне, ме разбираш. Као ептен било онака Turn of the Century, Turn of the Millennium. 2000-та година, 2001 нова брат, нова технологија почнуваат веќе да адаптираат, да, интернети, дигитализација. Тука паѓа, тоа го пишував за дипломската, тука до точно до 2000-та е растот на продажбата на CD-ња на поп култура од 2000-та натака се иде у долница, така да многу голем момент е општо за целиот свет, посебно за поп култура, посебно за хип-хоп е 99-та 2000-та преодот во новиот милениум. И тоа време, и тоа време знаеш како, веќе има и промена во ајде, за подобро или за полошо, West Coastот си останува пак исти, тоа е тој фанки звук, грув. И го има тој звук кој што го имал. Дре е предводник на сето тоа. Да Хроник е исто така многу добар репрезент за сето тоа. А искача во 2001 година. И од друга страна, го имаш за East Coastот, каде што веќе тука се појавуваат, пак ќе кажам, 50 се појавува малце поинаков звук и тоа е тука многу интересно дека го имаш Југот, да не J Quan, сите тие, брат. Тие се заборавени, брат, Нели, Сент Луис. Да се вратиме на Доктор Дре. Топло препорачувам да гледате на Netflix. Има документарец за Джими Айовин и за Доктор Дре во 4 дела. Джими Айовин е неговиот најблизок Interscope Records, значи он е менаџер или собственик на Interscope Records, а Доктор Дре нели го прави Aftermath. Уствари, Доктор Дре после Death Row има проблем да се пронајде.
се пронаоѓа со Jimmy Iovine, почнува да работат заедно, тука го прави Aftermath и тука го вади 2001 албумот излезен во 99-та, Chronic е малце порано. Тука го вади и го крстува 2001 бидејќи Да. во 99-та го вади, сакал да го крсти 2000-та, ама некој му го краде името, само не се сеќавам кој. Ја, да, вика, така па беше. ако вие тоа сте е причина, 2000-та, ја ќе бидам 2001. 2001, да. И устари во 99-та го вади, се вика 2001 и тоа е оној најкласика албум, што после тоа го настапуваат на Up in Smoke Tour, која спомнавме на Origins епизодите кои треба да ги погледнете ако не сте ги гледале. И тука е тој момент на после се појавува Eminem е првиот сајни на Aftermath, ако не се лажам. Да. После тоа Eminem си го зема и 50 и тука почнува целата таа приказна. Dre влага многу јако. Actually, знаеш што? Имаме многу добри текстови. Првите текстови кои ги напишавме во новото издание на Pandemonium Radio на Инстаграм, кој го почнавме во 2020, не таму во мај. Бидејќи тоа ни беше нас на некој начин камбек, ја напишав 3 текста као the biggest comeback, најголемите камбекс во историјата на хип-хопот. Првиот текст ми е за Тајга, кој треба да го прочитате. Тајга доаѓа во Скопје на 22 јуни, ако не знаете, картите се веќе во продажба, ќе има и поддршка и од нас, и као Шршац, и као Pandemonium екипа, така да направете го тоа. Вториот текст ми е за доктор Дре, брат. Дека баш бев инспириран од овој документарец што е The Defiant Ones, се вика. Ја, Исто референции од него искористив и за дипломската. Многу добар документарец за сите фанови на музика и сите фанови на на музичкиот бизнис, целата сцена, behind the scenes, проблемите и работите, сите дешавки кои се случуваат, бидејќи таму они зборат, баш Jimmy Iovine збори кога прв пат видел како се симнува бесплатно музика на Napster и на Napster, да. точно, кој стари првиот тип на peer-to-peer сервис, како што се каза и Да. LimeWire покасно. Вика, целиот свет што го градевме 20 години, во една секунда ми се сруши пред очи. И му се явил на Дре, му рекол, готови сме, we are fucked up. Вика, шо ти ебе на тебе, само што продававме, не знам таму Да. колку, вика, дојди да видиш. И кога виделе двајцата биле онака, забезекнати, тоаш после почнуваат они да соработуваат и со iTunes. Дре после тоа размислува за Beats by Dre и некои други работи. Мора да го гледате тоа и се разбира Hip Hop Evolution, брат. Последната сезона на Hip Hop Evolution точно влага на почетокот на новиот милениум. Таму се збори за 50, се збори за неговиот микстейп хасл. Значи 50 долго време пред да добие договор прави микстейпи кои се продаваат на накви на CD, на штандови во Њу Јорк. На Canal Street. Да. Тоа е најпознатата улица каде што бит пазар буквално онака тезги Да. и тезги само со музика и доаѓаат рапери и ги шиткаат за 10-20 долари и таму продавал микстейпови. Таму микстейпи ги зима инструменталите на познати рапери, најчесто од Њу Јорк, рапува подобро од нив, ги сере нив на нивните инструментали. Да, ги диса и ги шитка за пари. И заради тоа има многу непријатели што отпред да потпишат договори, затоа е пукан 9 пати најверојатно. Да. Таму се збори на Hip Hop Evolution, во таа епизода се збори многу убаво. Оној Шаман и Excel кој е дел од неговата екипа ги објаснува работите како било, дури не му давале да снима во студијата бидејќи знаеле дека е потенцијален проблем и дека, И дека може да некој имаш, друг им да. се наљути Да, или да. може да има проблем некој да им влезе да ги пука и слично. Така да таа приказна на 50 е многу интересна и токму поради тоа кога влага он во играта, он влага толку јако бидејќи јако му е Get Rich or Die Trying деби албум, сепак он има кариера од неколку години да. претходно, има публика во Њу Јорк и кога тоа Доктор Dre и Eminem и целата машинерија на Interscope Records го бутка, го прави на прав начин, тоа уште од прва пука. И многу интересно дека тоа му е најпродаван албум на 50, брат. После тоа неговата кариера оди надале во Да. поглед да продолжи во поредна популарност, али не е толку чудно кога ќе размислиш. Не, воопшто не. А од друга страна, многу е јака причата за Eminem и неговото образложение зашто го потпишал 50, брат. Вика као слушнав дека има вика некој таков лудак вика ко мене вика што сите го мразат вика во Њу Јорк. I just had to see the guy. И вика као отидов, се упознав со него и му дадов шанс. И тоа е бидејќи колку и да се тие различни, они се исто, брат. Они потекнуваат, они на истиот камап го имаат во играта, брат. Eminem бил истиот, брат. Ги серел сите, зборел за работи за кои што никој не се осмелувал да збори и така стигнал до Доктор Дре. Slim Shady LP, брат, исто така. Тој е феноменален албум, брат. Збори за многу работи. Исто е, многу паралели можеш да повлечеш од почетоците на Eminem и почетоците на 50 Cent.
а 50 Cent е потпишано од Eminem, што значи тие се тука се држат. И 50 ден денес уште тоа го збори. Ако не беше М, ја не знам кај ќе бев, као може и Нуенде ќе завршам Сигурно. некаде, као многу сериозна работа е, ама тие времења беа многу луди, брат. Имаше се уште, тоа беше крајот нели на тој 90-ти звук На златната ера. На златната ера, ама се уште го имаше тоа стрит кредот, многу се уште беа многу битни тие работи, брат. Да не забораваме Dipset, брат, цело време стрит ток, брат. Fabulous се појави кон нов овде, исто така со стрит ток. 50 Cent се појави каде што исто збореше за улиците, брат. Темата се уште беше иста, само продукцијата беше малце по-флеши. Почна се менува. Да. И по електронска, брат. По се осеќа више тој момент на Дигитализацијата. Да. Да, дефинитивно. Затоа многу е добро, брат. И од тука затоа ти велам, има многу поише струи, брат. Си го имаш West Coast кој што плюс минус си останува таков кој што е. После тоа доаѓаш East Coast, има веќе тука некои движење се појавуваат струи. Идеш малце појужно, идеш некаде Midwest, се дешаваат многу различни ствари, брат. Таму ствари се почнува да тлее се тоа што после неколку години прави тейковер на целата сцена. Нормално, брат. Jake One, Tipsy. Не е ли, брат? Не е ли мислам дека огромен Country Grammar, најјаката и најпродаваната песна за 2000-та година, брат. Од вакво, како се викаше, Hard in Here, брат. Да. Country Grammar, 2000-та година е, брат. Fun fact, лани летото беше 20 години, неверојатно 2001, беше 20 години годишнина на албумот. И кога симнав албуми на таа страна, го имаш и го симнав и неколку пати го преслушав во кола. Брат, не знаеш колку е различен звукот него Eminem, него Slim Shady LP. Сосема поразлично. Од оваа гледна точка кога го Сосема. слушам си викам кој да е 5 години покасно албумот, а некој да е исто време. Да. Ептен. Тоа е и тоа рачунај дека она од Сент Луис, брат. Сент Луис не е ни толку јужно, ме разбираш, као Да. Midwest е тоа, брат. Тоа е на средината, малце е под Чикаго, брат. Феноменален албум, брат. Тоа преокрет прави. Такви артисти се појавувале каде што ваделе своји ствари, брат. Тука почнуваат Тука се веќе појавува и Lil Wayne. Lil Wayne, брат, исто така. Вирџинија се појавува, тука е Фарел. Многу различни струи со Pusha T Grinding 2004 е, брат. точно. Блиску се. Истото го има и на Hip Hop Evolution. За тоа се збори. За Фарел. Сите тие струи кои што се појавуваат онака интересно, го имаш западот, го имаш истокот, го имаш North East, ги имаш сите тие ствари, брат. Ги имаш сите тие ствари каде што имаш многу струи и сите се борат за превласт. Ама се борат за превласт не да го направат тоа што е најтрендовско, туку тоа што е најнивно, Најсвежо. Најсвежо, а најнивно да е, Да. као да се репрезентираат самите себе. Заради тоа у тоа време има таков бум на музика каде што си викаш, окей, можам што и да преслушам, брат, и да биде феноменално онака. Да не го забораваме југот, брат, и Форти тоа време исто така настапува јако на сцена. И Форти е запад, Да, Окленд, Bay Area, Bay Area и Lil Jon, брат. Lil Jon. Crank Страшно. Music, брат, Crank Lil Music, Jon, да. Атланта. Абе, мора да гледате Hip Hop Evolution, четврта сезона. Се ова се збори, 36 Mafia се појавуваат. Дефинитивно 36 Mafia во 2006 добиваат Греми, добиваат Оскар. Оскар, да, они се единствените добитници на Оскар за музика во филм, брат. Тоа они добиваат за Fast and Furious или нешто такво. Не се сеќавам на тоа. Они добиваат единствените рап артисти кои што добиваат награда уште во 2006 како се викаше песната Hands in the Air. Има добиено Оскар? Да. Единствената. Gotta Stay Fly. Gotta Stay Fly. Таа е таа. Да. Една од единствените песни што има добиено, Кендрик на пример што има Да, Pulitzer. мислам дека и Lose Yourself има добиено, ама не сум сигурен, брат. Искрено не знам, треба да провериме тоа, ќе фект чекнеме за следна епизода и ќе кажеме или ќе пишеме во коментари. Како и да е, тоа време се дешавало толку многу ствари што затоа ти велам ние сме биле сунгири на сето тоа, брат. Ја од Origins се навратив и на плейлистата што ја направив и ја унапред ги знаев сите песни, ама си реков, окей, ќе земаме еден ден-два да ја преслушам и да ја ислушам. Ја ислушав и твојата, ја ислушав и мојата, брат. Многу се поразлични, ама звукот е тој, си викаш колку различна музика постоело во исто време. Ја и ти сме врсенци, брат, ја и ти сме слушале исти ствари. Разбираш како? Да. У смисла, музиката што ни била сервирана била таа. Сме слушале и толку многу сме изфилтрирале различно, што за мене останало едното, за тебе останало сосема другото. И тоа го само покажува диверзитетот на музика. Во тоа време. Многу голем диверзитет. Ја тогаш се навлеков на Шон Пол, Akon, Нормално. T-Pain кога се појави, брат. Мислам дека тоа за мене е еден од Тоа беше 2004-та, 2005-та. 2005 е. 2005. Албумот се вика Рапа, Turned Sanga, значи рапер, turned singer. Така. Таму се појава прв пат аутотюн
во толкави количини. И мислам дека Kanye сам рекол дека T-Pain е еден од артистите кој го инспирирал најмногу за 808s and Heartbreak, дека тоа е преголем шифт во звукот и премногу свежа работа која многу добро лежи за стрип клубови и за ноќни клубови. Па он е директно од таму брат, као тоа е неговото Тоа е неговото окружје. Продукција и од Lil Jon, продукција од, значи тој југ, ама на многу фин R&B influenced звук и тука се менува се брат. I'm sprung. Толку брат. T-Pain, јас само ќе кажам дека T-Pain е legit брат. Сите луѓе што го имаат хејта на T-Pain, после тоа ги има побиено на милион начини брат. И со музиката што има креирано и со све. Ја не велам, тој има и соработки онака и тоа брат. И тоа време исто така го забораваме. R&B музиката брат. Ашер, Омарион. Брат, кој нема слушано тоа, така? Као се смеевме некои со Марса брат за Омарион Icebox брат. Омарион мислам дека не бил никош во Македонија. Не, никад не бил највисоко, ама као за мене на пример или Мерио, сите тие брат. Ме разбираш као тоа време Let me be the one. Брат. Хит. Ме разбираш као тоа дремиш дома и тоа е брат. Исто е со сите брат. R. Kelly. Не сме знаеле подобро, ме разбираш, ама тоа време бил Алија, исто така, имало многу Left Eye, TLC, сите тие брат. Само што тоа било и за нас веќе најмеинстрим од хип-хоп музика. Нормално, ама тоа си слушал. Да, Нормално. и тоа идело, ја памтам брат, ја кога сум оние првите мои искачања кога сум идел со повозрастни братучеди, кога сум лажал колку години сум бил и кога ме криеле онака само за да ме турнат за да искусам нешто. Тоа се пуштало брат, се пуштало такво R&B и сите си дзензале си игра. Се отвори скроз нова, ми отвори нова она. Ама тоа е, Нова врата во главата. Тоа сам да ти кажам I need a дека girl. Baby, if you give it to me. Bonnie and Clyde. Fire, се до едно брат. Нема лоша песна од тоа брат. Плюс да не ја забораваме Диди ерата бе брат. Диди ерата трае буквално онака Bad Boy Records партали прави од како мислам нели Биги починува, тука малце се дешава еден downfall. Точно. И после тоа почнува со Мейс, со брат Джиги ерата онака што е Блинг ерата каде Да. што цело време се збори за флеш, за коли, за пари, за жени. Она како се викаше Уилјамс? Хайп Уилјамс? Хайп Уилјамс, да. Сите спотови ги правеше на времето. Не знам брат, DMX тука беше. Имаше многу брат, имаше многу ствари, имаше pick and choose да си правиш и све беше квалитетно од тоа брат. Убави времења многу. Мислам дека се враќаат брат. И многу сум среќен дека се Ако се враќаат. деси тоа, Абе се враќаат брат, го збориме више од 2 години, ама се враќаат стварно. да. Ќе биде многу добро. И мислам за сите брат. За сите ќе биде онака свежо да се чуе тоа. Пошто баш вчера правевме муавет. Извини, ајде кажи, ја ќе се Не навратам зборевме на тоа. прошли пат брат за Пуша Ти дека битот од 2004 до 2005 година звучи многу свежо, дека се презаситивме од Да. еден вид на инструментали и еден вид рапување на истите, така да мене ми звучи свежо. Ми звучеше свежо кога почна короната, кога почна Тори Лейнс, Дрейк имаше песна која го вратија тоа темпо околу 88-89. Сега брат новата песна на Future, песните на Moneybagg Yo, сите се со некој стар семпл или на некој нов семпл, ама флипнат на некој стар начин во тоа темпо од 85 до 95 BPM. Вајбот е друг, помеко, поубаво, пофино за слушање и мислам дека уште последниве 2 години од кога фати короната ја некако го рейтам, ми се свига тој момент на враќање на 2000-тите и сум возбуден да видам што ќе се дешава понатако поглед на тоа. Да не го забораваме Pop Smoke брат. Еј, Pop Smoke на својот албум имаше на последните 2 албуми имаше референции и за 50 и од 50 неколку песни брат, и гангстерски и љубовни. So Into You инструменталот од од Fabulous. Fabulous, тоа време, тоа е 2005-2006 максимум, ако не и порано 2003. Не, So Into You е 2004-та. Да. Ремиксите си извадени, така да може и е порано. Ама убаво што го спомна Pop Smoke. Pop Smoke на еден начин според мене е олицетворение и ново раѓање на 50 брат. Ја носеше човекот истата енергија. Ја прв пат кога го слушнав Pop Smoke, како збори, не песните, не неговата музика, како се понаша, како се носи. Ептен ме подстуваше Да. ме подсеќаше на early 50 брат, на раните денови на 50 кај што Snapback
Tank топ, човекот не носеше друго, брат. На сите фотошутс имаше Само танк топ, бела, мајца бела, толку. најтесна да пука Да. и може има и панцир одгоре. Толку вилен, брат. Тој беше вилен, брат, у хип-хоп музиката, брат. Да. И, например, вчера зборевме со нашиот човек Владимир, шарауту Владимир, Дарко баш онака убаво го погоди, го праша као што ти не знаеш од ова? Не знам и како точно, ама као што би сакал ко помлад од нас, бидејќи е стварно помлад, што сакаш, што не знаеш од ова, што ти интересира? Човекот им напиша еден реферат, што онака дури ме врати многу назад, си викам, вау, колку време има пројдено од овде, ме разбираш ко од друга страна, дае многу убави поенти, брат. Имаше пишано дека дека 50 веќе го имавме споменато како тој дошол и тоа го веќе спомнавме дека тој бил на еден начин непријател во хип-хоп музиката. Никој не сакал да дружи со него. Тука е Eminem. Зборевме за тоа како тематиката која што ја обработува Eminem стигна на таква голема врата, да стигне да биде толку експлозивно, да биде низ цел свет. Тие се општо прифатени артисти каде што нема ми се свиѓа, не, брат. Тоа се слушаше, брат, како и даеме. Разбираш, тоа беше неприкосновено дека 50 и Eminem во тоа време ќе се тоа што беа. А се друго не дека беше споредно, туку беше толку големо нештово што имаше за секој нешто, брат. Имаше посебни струи, имаше посебни све. Друго, например, многу луѓе што велат сега се и тоа највише им ме нервира. Некој кога ќе го спомне за аргумент, брат. Кога ќе ми спомне дека во било која ера или конкретно златната ера не се зборело за пари, не се зборело за жени. Дечки, као тематиката е од секогаш иста. Само начинот на изразувањето и средствата со кои што се служат денешниве рапери е многу поинакво. Пошто во 95-та немале кредитни картички, имале скемови на различни начини и пак постоел скем реп. Истото е и со 2000-ти, брат. Диди, кариерата му се заснова во 2000-тите години кога си го наоѓа Мейс, кога си го наоѓа Hitmakers, продуцентите кои што им ги продуцираат сите тие джиги битови. Не знам, музиката се заснова на тоа, брат. Го споредуваш со DJ Khaled? Брат, ги споредувам. Не. Они да го бранам, се викаат продуцентите. Да го бранам DJ Khaled за тоа. Не, DJ Khaled е тука каде што треба да биде, брат. DJ Khaled е од 2001 од Terror Squad, не ги ни спомнавме нив, брат. Да. Fat Joe, брат. Lil Kim. Scott Storch, брат. Легендарни продуценти. Кој што Scott Storch е директно и поврзан со Dr. Dre, тој е продуцент на The Next Episode. Као не знам, работава е дека има такви сите да се испреизвртени. Не можеме ние колку и да збориме за ова, да направиме еден цел таймлайн, ајде нема да го покриеме тоа. Не, ова треба да се гледа документарци. Да, ова има многу за зборење, тука се екзибит, тука се сите, има многу афилиейтс, многу луѓе кои што навидум изгледаат мали во нешто, ама имаат огромен придонес кон тоа. И за да стигнеш до овде ние кај што сме за да постои Playboy карти, за да постојат новите артисти. Не велам дека мора да се знае, ама да се има љубопитноста да се истражи кон тоа, бидејќи има многу работи, а и никад не знаеш што ќе ти се свиѓа од сето тоа, брат. Има предобра музика, имало предобра музика и ќе има предобра музика. Музика од секогаш и за секогаш ќе има квалитет. Битно е само ти да знаеш дали тебе ќе ти се свиѓа или не, да ја чуеш и да даеш шанса само да видиш дали ќе ти се свиѓа. За мене искрено тие времења се многу златни, онаки си ги чувам стварно блиску до себе, брат. Нас тоа ни изгради ко луѓе, ни даде карактер буквално. Конкретно за музика гледано. Ни кажа што треба, што не треба, брат. Слушавме и успеавме да слушнеме од кранк до вистински хип-хоп, до олдскул у тоа време, до The Roots да слушаме, до Lauryn Hill да слушаме, до нас да слушаме Jake One и Tipsy да слушаме, да го слушаме Chingy, брат, Holiday Inn, Chingy и Snoop Dogg, Ludacris, брат, What's Your Fantasy, Act a Fool, Move Bitch. Брат, Ludacris најљубовна песна Splash Water Falls. Нек не ја слушав, брат. Ја имам на плейлиста ставена. Fire. Песниште, брат. Те бував тие песни слушање, брат. Јас слушав тогаш она една песна All I Have од Jennifer Lopez и LL Cool J на спотот кога се караат нешто, кога демек раскинуваат се, тепаат, не знам што. Не се ни избори доволно за LL Cool J, нек ни доби Hall of Fame номинација, брат. Имаше тогаш и поп R&B. Се имаше.
Морам малку сега тука да се трнам на страна. Тоа беше првата генерација на хип-хопот, кога што се уфрлија многу големи денсхол и регетон влијанија преку Нью Йорк директно во хип-хопот. Вчера, баш тука на Панша лаптопот го чепкав, он има една цела колекција на ритмови, на ридимс од 2000-тите. Тоа се уствари ридимс на кои се имаат пуштано на хип-хоп журки, на кои рапери имаат рапувано или правено ремикси. Јоп. Еден од најпознатите е Дивали ридимот, кој се инструменталот на Lumidi на ОО, на која после има и ремикс од Fabulous. Да. Се сеќаваш? Да. Значи таму влагаат за прв пат во хип-хопот директно влагаат и клубски звуци надвор од Америка и надвор од корените на хип-хопот, да речам. Се убацува многу денскол и се убацува многу регетон. Гасолина, брат. Да. Ромпе. Апсолутно. Дон Омар, Деди Јанки. Дон Омар. 2000-тите. Кој некој ќе ми каже, абе сега пуштате латино, брат. Од 2002 кога Од се сега пуштал било хип-хоп, присутно. од секаде тука, Да. брат. Дека тоа е уствари регетонот е уствари дете на хип-хопот направено на порторикански начин, на латиноамерикански начин. Да. Денсколот е малце поинаква прича, али големо паралелно се развиваат. Тука се појава Шон Пол, да не го забораваме, го зборевме и на Origins епизодата. Шон Пол, Ви прва, брат. ние мислевме дека Шон Пол е хип-хоп, брат. Да. Така? Не, брат, никој никогаш нема кажано за Шон Пол дека бил денсхол артист, брат. Шон Пол директно беше хип-хоп артист. Ние го знаевме како таков, брат. Човекот носеше корнроуз, се облагаше онака со златни ланци, со све, тој припаѓаше, брат, тука, брат. Као тој беше дел од хип-хоп универзумот уште моментот кога се појави, брат. Тоа е. Некои артисти како Шаба Рангси, како Шаги, имаат влезено таму претходно, но он беше, мислам дека прв онака што беше легит дел од таа сцена. Шаба Ренкс, Кати Ренкс, сите тие, брат. И тука морам да ги спомнам и DJ Khaled го спомнавме, DJ Khaled за тие што го исполнуваат за децата што не знаат шо прави. DJ Khaled бил DJ на радио уште тоа време, клубски DJ, многу од музиката која била популарна, он има живеено во Мајами, ако не се лажам. Голем дел од музиката која била популарна, он прв ја пуштал, тоа се вика на сленгот break a record, to break a record, да го направиш да биде познат. Да. Една песна биде позната. И морам да спомнам Лил Џон, брат. Лил Џон денес кога луѓе му се смеат дека настапува на EDM фестивали, дека само се дере, дека пушта некои такви парти музики. Јас слушам неколку подкасти кои се диџејски подкасти со диџеи од Америка и Лил Џон е еден од најреспектираните диџеи во Америка, бидејќи он почнува на своите почетоци како исто како радио диџеј, како клубски диџеј, како продуцент. Да прави хип-хоп за после тоа да го изгради кранка движењето и да преде од диџеј кон повеќе кон артисти, кон MC, да речеме во преден план. Благодарение на Versus битките се потсетив на денскол ремикс на Кейплтон на песната Тур од Лил Џон, направено 94-та, брат. Значи Лил Џон има направено денскол песна направено во Boom Bap ремикс и има пушнато низ цел Нью Йорк да се слуша таа песна. И така, устори Кейплтон, и така првите моменти на денскол и на Јамајка се враќаат во Нью Йорк преку еден од тие ремикси. Прелудо. Тоа е невидливото значење на луѓе како Лил Џон и како DJ Khaled. Затоа велам. Кои во денешно време се можеби смевани, абе шо овој ги собрал сите артисти на едно место. Па треба да можеш да ги собереш артистите, треба да кога ти се јави некој кога ќе му се јавиш да ти крене на телефон, ако ништо друго, така. Само DJ Khaled може да ги стави Ријана и Брент Фајас на иста песна, и тоест така и да функционира тоа, брат. Као не Брент Фајас, извини. Ми збориш за ремиксот на Марија? Да. Wild Thoughts. Шо и да е, брат, добра песна е, ме разбираш, као работава е дека човеков усршта е продуцент кој што знае што треба да направи за нешто да профункционира, брат. Стрип клубовите, Атланта, диџеите таму, диџеј драма, целата приказна, брат, тоа потекнува од таму. Тие луѓе се створени за такво нешто. Funk Flex бил долгогодишен диџеј во The Tunnel во Нью Йорк. Најлегендарен клуб каде што имало пукотници, каде што Source Awards се одржувале секоја година. Да, и каде што раперите доаѓале на журка, и очим било јако, се качуле на микрофон, ги рапувале своите нови песни, да ги представат пред луѓето. Тука Funk Flex ги вадел, ги снимал и ги пуштал на Hot 97, брат. Луѓе не знаат, брат. Луѓе не знаат. Хип-хопот е на многу интересна ствар, брат. Не се само музиките, затоа ние сме овде, затоа ја
го правам ова, ме разбираш, дека има многу приказни, има многу интересни моменти каде што не можеш да ги знаеш само доколку ја слушаш музиката, брат. Треба да читаш, треба да истражуваш, треба да ти е интересно. Има многу nooks and crannies, многу мали работи кои што направиле, кои што предводеле и биле предвестник за многу големи работи. Една песна сменила многу работи. Така да такви моменти ќе има и затоа ти викам I'm all for it, брат. Што и да се дешава со хип-хопот, знам дека ќе биде нешто легендарно, брат. Колку и да биде бавно, колку и да биде нагла промената, без разлика. Секогаш ќе има нешто легендарно, брат. Кажи ми тебе, што ти е работата што те потсеќа прва работа кога се каже 2000s хип-хоп, на што те асоцира тоа? Eminem, брат. Ја нема да лажам, Eminem. Мене тоа ја дека растев у тоа време стварно ми беше Eminem, брат. Ама Eminem ми беше прво, брат, јас си имав подпишано Трајче Шейди Митев на Facebook, ме разбираш, Facebook 2008, 2009, 2008 кон крајот го имам направено. Трајче Шейди Митев, брат, и го сменив, после сватив дека тоа е глупост и го сменив уште во 2011, не траеше нешто долго многу тоа. Ама ме разбираш ко, инспириран ти текна Шейди, fucking Шейди, брат, и не Eminem, туку Шейди. Туку Slim Shady, брат. Дека неговото алтер его ми беше тоа бунтовното, тоа гомнарското, тоа јакото, брат. Мене тоа ми беше јако. И оттаму и тоа ти што велиш, брат, дека он ти давал тебе за курчење. Ја бев огромен гомнар, брат, до тоа време. И можеби Eminem директно и го на еден начин ми инфлуенсирал за тоа, брат. На еден начин ми дало онака и мене сила за да бидам таков, брат, за да бидам пргав, за да бидам за да зборам работи, за да немам влакна на јазик, брат. За да кажем, пошто и ден денес сум таков, само сум у некоја многу поцивилизирана, многу по некоја стокмена онака форма, инаку бидејќи имам сепак 27 години. Но тоа што било порано, искрено ќе кажам Eminem. Од друга страна, веќе како идеме понатака кон 2007-2008, се менувало тоа. Но ако ми прашаш, ме разбудиш од сон и ми кажеш 2000-ти Eminem, брат. Не постои. Ја мислам дека 90 и не е срамно тоа. Не е срамно да си го слушал тоа што сите други го слушале, брат. Такво било времето, не си имал нешто многу избор реално, како што кажа сме читале од Тин Шема и од што и да е, брат, сме читале интервјуа за рапери и сме кинеле наш свет постери, сме чекале Eminem и 50 да ги стават на средина, го кинеш и го ставаш у соба, брат. Не сме имале нешто многу. Грин, брат, дури, знаеш како и дури од ненемање Green Day сум ги слушал како се што онака Горила, се што допрело на било каков на Limp Bizkit, Linkin Park со Jay-Z албумот, све тоа, брат. Не знам, хип-хопот е многу голема работа, многу усмисла, многу универзална, многу пространа работа и има допрено многу луѓе и не можеш само да се затвориш да слушаш 10 луѓе, брат. Губиш, ме разбираш, во тој момент губиш. Затоа сакам и многу обожавам луѓе кои делат истата пасија со мене онака. Ја не го правам ова за да сум сезна и кој мене ми е интересно ова, ме разбираш. А работиве дека ми остануваат у глава, ми остануваат дека ги сакам. Ти значат, брат. Мене ми значат, да, некои мали такви ствари ми значат, затоа ми остануваат у глава. Затоа толку сум носталгичен према тие времења, не е дека сум растел па сум сега на некоја голема, на некоја висока скала си велам вие штета што сте родени у 2001. Не. Не. Едноставно туку јас сум се родил тогаш, сум живеел тоа и затоа го држам у тој high regard, пошто сега се навраќам назад и гледам стварно што се случувало и си викам, ова било тоа, ме разбираш. Сме виделе многу ствари, сме слушале многу ствари. Со оглед на тие услови, дефинитивно. Да, затоа не сваѓате погрешно, не сме бумери, едноставно сме само носталгични на тоа време дека ако се вратите и објективно гледате кон стварите, ќе сватите дека тие времења биле многу златни, многу позлатни него ли 90-ти години, реално правиме муавет, пошто каде што 2000-ти била креативноста на all time high и каде што се дешавале многу ствари, каде што имало пуш луѓето да бидат поразлични него ли претходниот артист пред нив и не знам. Не би ги споредил, брат. Не ги споредувам. Секоја ера си има своја. Секоја ера си има свој. Ја дури мислам дека 2000-тите се, брат, ја по 2000-ти ги сметам до 2007-2008, не повеќе од тоа. Да, Airways and Heartbreak после промена, брат. Мање више, да. Мене ме потсеќа на 2000-ти, прво ќе ми кажеш, ме потсеќаат широки фармерки, големи долги дресови, нормално. Дурекс, стегачи за глава. Звукот ме потсеќа на Scott Storch, значи вака во диџејски поими, некој темпо од 88 до 95-100, значи на Scott Storch, Dre продукција, дури Dre не толку, мислам дека почна Scott Storch, повеќе Scott, брат.
Timberland не го спомнавме. Timberland, дефинитивно. Главен саунд движач на и R&B оној звук. R&B, потсеќа оној R&B звук, брат, не знам како да кажам за некоја песна као или некоја песна као Just a Little Bit of 50 Cent. Тоа ми е, кога ми каже некој 2000-ти, Да. Just a Little Bit of 50 Cent. Damn baby all I need is Да. a little bit. Или Get Low от Lil Jon. Ја, па тоа ти велам брат. Имало толку Тоа многу е нашо движења. потсеќа на 2000-ти. Имало толку многу движења што ако кажеш lose yourself нема да сгрешиш, ако кажеш in the club нема да сгрешиш, ако кажеш just a little bit нема, ако кажеш нешто од the game исто така нема да сгрешиш. Ме разбира, hate it or love it брат, исто да кажеш никој нема да сгреши. Било која песна од 2000-ти да кажеш нема да сгрешиш. И тоа е најлудата работа. Го репрезентирало Не тоа. можеш од 2010-та натака ти тоа да го кажеш брат. Не можеш да кажеш една песна брат. Толку се кратки стварите, толку се овде се дешава едно, овде се дешава друго, не можеш така да ги управо, изолираш. Тоа не брат. сум го размислил. Не можеш. После Не можеш, од од 2010 до 2012 имаш една, брат. Еве, за мене ќе е One Train, брат. После тоа имаш друга. Или Mercy. Mercy, не, Mercy. One Train е 2014 мислам. 2013, Или да. 13. Не знам, не можеш. Не, 2000 до 2007, кој што кажат, 2008 тука кога се појавува T-Pain, Florida, кога се појавува веќе за полошо и подобро, исто така Pitbull, пошто имаше таков лош момент 2009 каде што хип-хопот влезе и у таа електронската музика. Брат, мора да се случи 128-ци. тоа, Да. 128-ци, тогаш се појава EDM-от на голема врата во Америка, Да. Флорида, Pitbull. Брат, ние го слушавме Pitbull. Искрен ќе бидам. Ја го мразев од сега, брат, Искрен ќе искрено, бидам, брат, ама го се слушавме- слушаше по клубови кај да иде се брат, пушташе. излагавме, го слушавме, тоа беше тоа. Неизбежно беше, да. Дури кога се појавија и LMF и ги слушавме, брат, тоа беше парти музика. Иако можеби не беше хип-хоп, ама и они доаѓаат од хип-хоп води. И они се диџеи кои пуштале на open формат забави во Лос Анџелес, каде што имало примерно хип-хоп, Да. али уз тоа и сите други правци. И после тоа прават музика која е популарна за младите Па. од Лос Анџелес и стига до целиот свет. Тоа е. И таму се појавија Lil Jon, за после 2 години врз основа на тоа се појави EDM трапот. Да. За мене таа е еволуцијата, брат. Се е поврзано. Од друга страна, не дека ги споредувам, но шансите да чуеш Pitbull во 2010 или 2011 искочен у клуб, си исто толку колку денес да го чуеш Тревис Скот. Секако го слушаш, ме разбираш? Нема шанси да не го чуеш, брат. Не пораѓа вечер, брат, tonight да не ја чуеш, брат, ме разбираш? Тогаш и Ријана кокетираше Исто, со тој па, звук. Дефинитивно. Ријана искочи прво со Ама ќе видиш дека R&B, сега за 2-3 и години после ќе биде тоа- тоа и После интерес. тоа се префрли скроз. Се надам Ови- дека ови нема ја искочи- таа музика, ја мразам искрено, брат. 128-ци нека се тргнат од хип-хоп музика. Брат, се враќаат сега, знаеш како исто малце диџејски муавети, една песна после 7, 8 до 10 години веќе преоѓа од, значи првите година 2-3 е нова песна или првата година е нова песна, после тоа е 2 години пример естаблиран хит, кога знаеме дека ова проаѓа, после да има период на треба малце да одмори, да маринира, Да. значи малце на страна, не се пушта више оваа песна, готово, доста е брат, се презаситивме 3 години ја слушаме секој четврток, Јап. секој викенд по 3 пати, окей е, поминува, одмара 2-3 години 4 и после И тоа после 7-8 да. година се враќа како throwback момент. Да. И затоа сега се враќаат тие throwback моменти да 2000-тите кои више имаат поминато и 20 години, можеби 15, 20, да ќе видиш дека за година 2-3 ќе се вратат и овој период околу 2010-та. Мене на пример, ќе ти кажам личен пример. Mercy не ја пуштав едно 2-3 години сигурно во клубови. Можеби сум ја Да. пуштал време на време, ама не ми беше постојано во ротација. Пред да почне короната ја вратив. Дека доста и беше одмор, као Да. више ми е throwback момент. Јап. Се чувствуваш ти, сам знаеш. 23 од Miley Cyrus исто така ја почнав да ја враќам. Веќе ми е throwback, брат. Да. Брат, исто. A$AP Посебно Ferg, на места каде A$AP што Rocky, сите тие, брат. Веќе се Посебно- throwbacks, брат. посебно на места каде што има луѓе, во клубот има најчесто луѓе од 18 до 30 години. Сите ја знаат. Сите ја знаат, брат. Да. За младите е нешто како е старо, она постаро, А за нас е throwback. постари ве е throwback е песнава. Да. И као win-win ситуација. Секат. Апсолутно. Е сега, лошо е ако јас сум останал да ја пуштам 10 години без прекин секој викенд. Фер. И уште ја пуштам. Фер. Тоа е више проблем. Фер. И затоа мислам дека ќе се врати ќе биде интересно дека сега што ги слушаме вие во Мајами, во Лос Анџелес, во Њујорк, има забави каде што се пушта музика од 2008, 9, 10 поп музика, такви некои работи со кои што не израснаме, Майк Поснер и некои такви ствари. Майк Поснер? Да. Значи,
Кај Време нас, се немам сетено на името. Вау. Да. кај нас сега доаѓа моментот 2000-тите, онака се враќаат, во Америка више мислам дека си имаат вратено и мислам дека веќе стига, они се стигнати до 2019. Е, па дечки, правите му притисоци на Дарко да направи 2000s, ќе доеме сите у дресови, ќе доеме сите у снепбекс, ја ќе си залепаме Ама фластер овде. ај тука вети пред камерата, ја ќе доеш кога ќе правиме журка. Дефинитивно, на тоа доаѓам. Гајле ми, морам. Сункам, да знаете само. Сункам, дефинитивно. Тоа ќе се брат, bad boy ера. Не знам, ќе барам дресови. Брат. Тие дома што ги имам не ме собираат дефинитивно, ама ќе се најде дефинитивно. Мора некој стар дрес, не знам, брат, од Денвер ќе се најде нешто. Ти бе, дека брат. Мело 2004. Гледај, широки фармерки се вратија, така да ќе Да. тоа можеш да најдеш лесно. Фикс. Мора да се најде нешто, ама како и да е, Фластер брат. ќе можеш да ставиш или нема да бидеш нелити. Throwback журче мора да се деси, брат. Онака, after the party is the after party, брат. Така? R. Kelly, Jay-Z, мора. Тие времења, брат. И знаеш што ќе биде најголемиот mindfuck? Да дојдат 18 годишни деца и сите да не видат така облечени, брат. Тоа ќе биде културен шок за нив. Ама ја мислам дека они ќе се облечат, бе, брат, дека Па нивно. јако ќе име ти Ама дека. тоа е јако име, брат. Да. Добро ќе. Кој што се прават до ден денес журки као 80-ти, Teams Party, да бе брат, 70-ти, зашо не? Тоа би било мега, Roaring брат. 20s, не знам што. Тоа би било мега. Ќе ја завршиме епизодава на high note, ветуваме, тоест ете, ја ветувам дека ако се деси такво нешто доаѓам на журка, пошто мора да се деси тоа, пошто не е прв пат овој муаве да го начнеме. Меѓу мене, Дарко и Марса го имаме ово поише пат изборено онака и за дип се дека ќе доеме у розево облечени, све тоа. Ако има таква журка, јас сум Камрон, брат. Ќе направам облека за да Да, бидам Камрон. Нема да. шанси да не бидам. Фер. Не ни знам што друго би облекол, ме разбираш, као мора. Чинчила коут, розев, так, рибок патики или Uptown црни Air Force One за крадење, бе, И после тоа идеме и Чекај, Бранко, обиваме три коли. Видели дека древеше облечен у црни Air Force? Па нормално бе, па но миц, кој носи миц, брат? Миц црни, брат. Не, деца, no. Бели, окей. Миц колку... Види, вака, за Air Force Ones, хайс, нема простор, брат. Тоа не постои. Ги имаш видено, знаеш како изгледа Знам, со брат. целата врста што се... Да. Тоа е најлошото нешто, брат. Миц се прифатливи доколку се бели, а Uptowns, ако носите Lowe's црни, тоаш крадете, ме разбираш, као или идете банка да обиете, или идете кола да обиете. Брат, Не, многу нема. јаки, значи многу јаки меми имаше за ова. Тренерот на Чифс пред 2 години кога направија пресврт, носеше црни Air Force. Ја украл такмица, Не, век за тоа толку лудо играа на крај. Реално, веш. Дека не век blame it on the Black Air Black Air Force. Force Ones. А иначе исто така на The Defiant Ones дрес бори размислувале кај да влезат со бизнис бизнис потек што да направат следно, ајде да правиме патики, он и он вика сам. Брат, сватив дека не сакам да правам патики. Сватив дека носам само едни патики, само бели Air Force Ones. Не кем да правам друга патика, ова е совршена патика, не носам ништо друго. Мене до ден денес ми е тоа, брат. Ја немам купено Fresh Air Force Ones последниве 3-4 години, тоест не, лажам, 2 години. Ама за бели правим угод, треба да се купат дефинитивно да се подновам, брат. Едно време носев само такви. Стейпл, да, После едно исто, време ја, сменив, али мислам да сега се после вратам. трета средно, брат, четврта на матура идев у таксидо и доле има Flow Air Force Ones бели, брат, ме разбираш, тоа беше... Тоаш миц носев тој период. Да, ја носе Flows, брат. Миц има едни и онака, не треба, не веа за на костум, ме разбираш, за на таксидо. Црно-бело и си купи бели ниски. Фаер, брат, тоа е. Такви беа времењата, тоа правевме, брат, не знаевме поинаку, брат. Ме разбираш, тоа ни И беше... тоа убаво, имаше, го брат, што правев. можеш да најдеш плюс. Реално. Мислам дека ова беше добар муавет направивме, се навративме назад у време, пак. И не знам, пишете ни, кажете ни, ве молиме, пишете ни онака и вашите искуства, доколку сте биле таму, доколку сте се сеќавате на ова тоа што зборевме и ние. Ќе разврземе некоја дискусија и се гледаме у следната епизода. Дарко? Се гледаме следна недела. Фала и поздрав до сите. Чао! Чао.